Општина Кавалаци полека ги разлабавува мерките по однос на COVID-19. Ја би сакал да потенцирам и да кажам за нашите сограѓани дека општина Кавалаци од ретките примери во нашата држава каде што работи во полн капацитет со полно работно време, односно не ги користиме бенефициите по однос на COVID-19, нормално заштитиме според препораките и одредбите на владата. Сите вработени се на работа, не само во општината, него и во јавните предпријатија. И тоа е како голем успех на делот на реализирање на понатамошните комунални и капитални објекти. Општина Кавалаци според планот за комунална и капитална изградба, доизградба, реконструкција, до овој момент нема затаено ни во еден поглед, односно се одвиват сите дејности во една најнормала. Би ги спомнал тука проекте во делот на повеќе наменства велосипедска патека до Моклиште, до Моклиште воденица, исто така изградба, доградба, реконструкција на патишта кои што биле по долго време напуштени, како што е Голеш, Радња, Драгожел и други села каде што луѓето имаат потреба да се движат. Во делот на реконструкција на улици и патишта се тендерирани, виче сите постојани работи и ќе се почне од 15-20 дена со комунална изградба интензивна. Скейт паркот не е во завршна фаза, паркиралишто Кејанот во завршна фаза, исто винска куќа која ќе биде вински музеј во завршна фаза. Западен булевар се работи интензивно на инфраструктурата и на комплетно асфалтирање. Улица Шишка очекуваме за месец дена да ја го видиме новиот лик со три ленти, со велосипедска патека. Така да мал број проекти кои што сите ни беа ставени во програма ги работиме. Исто така можем да соопштиме да кажам дека од понеделник се отпочнува со доизградба на нова 11,5 метри нова нисконапонска мрежа. Што значи тоа? Тоа значи дека сите населби кои што до денеска нема улично осветлување ќе добијат, а тоа се така покрупните би ги набрала како улица Индустријска, дел од Ѓорѓе Соколов, Дисанска, Доне Попов и локалитетите како што се 12 другари, Северен булевар, Западен булевар, влезот, така да ќе добиеме комплетно осветлување и на нов лик на градот и замена на постоечки 800 светилки во централно и прицентрално градско подрачје. Така да драстично се подобри и самото осветлување во ноќните часови. Сакам да потенцирам да кажам дека општина Кавалаци одржа и совет кој што го пративте вие медиумите и граѓаните, онлайн совет каде што направиме комплетен ребаланс. Сега за сега во финансиска конструкција немаме некаква финански дефицит. Добро ги пратиме економските мерки и нормално со препораките на владата се усогласуваме во делот на мерките по COVID-19. Основна Кејот, доградбата на Кејот, еве него спомнавме, благодарам за прашањето, значи од место викано слога мостот се до спојувањето со Ваташа, веќе е завршена тендерска постапка преко Плански, Вардарски регион. Избрана фирма за изведба за 15 дена ќе биде воведена во работи со отпочни со изградба на Кејот. Тоа значи дека општина Кавалаци ќе заврши последната фаза во доградба на Кејот и ќе има комплетно изграден Кеј. Тука само би додал и би кажал дека колекторскиот систем општина Кавалаци во изминатиот период од месец дена го заврши до после село Марена до самата локација за прочистителната филтер станица. Така да тие капитални објекти во делот на Кејот и колекторскиот систем се надминати и комплетно завршени. Во делот на советниците постои комплетно расположение за да го отстапат нивниот надомес по основ на примење, меѓутоа сепак оставам индивидуално секој според закон и можности да си ги сподели нивните примања. Мораме да имаме разбирање дека имаме советници кои што се и невработени. Тоа значи дека нема хонорарно ова, него единствена екзистенција моја е тие прилив кои што и онака е минимален во делот на примењето на советниците.